Много е важно да се ангажирате со заедниците не само како едноставни потрошувачи на некој производ, дали тоа е една слика, дали е некаков перформанс, некаков настап, за што и да станува збор. Во ангажирањето на публиката и барањето извори за финансирање, важно е да ги натерате луѓето да учествуваат во управни одбори. Тоа би им овозможило на менеджерите во уметностите да добијат различни идеи за менеджментот, за управувањето со финансиите, и тоа би помогнало да се зајакнат таквите институции.